Денеска во дворот на градинката Мајски цвет се одржаа спортски игри помеѓу децата од предучилишна возраст. Учествуваа околу 60 деца од сите градинки кои што функционираат во рамки на јавната општинска установа детска градинка Мајски цвет од Битола. Дечињата се надпреваруваа во 4 дисциплини. Игрите ги објаснуваа наставници по физичко воспитување. Децата, предводени од своите воспитувачи, се надпреваруваа, а родителите и бабите и дедовците ги бодреа. Ваквите игри се одржаа во рамки на патрониот празник на градинката Мајски цвет од Битола. Но мајските денови почнуваат под мотото една градинка, многу генерации. Значи, од нашата градинка излегува многу, многу генерации. По 24-ти пат годинава градинката Мајски цвет заедно со Кокиче, Качунка, градинка Славејче, градинка Звездички и градинка Пеперутка и секако големата градинка како нас Коца Василева, го прославуваме нашиот патронен празник. Затоа подготвивме една врста подвижни, надпреварувачки игри, со што сакаме да испратиме една порака дека во градинките, во стручниот тим, ни е многу потребен и стручњак или наставник по физичко воспитување. Игрите за надпревар ги подготвивме сите 7 градинки, значи учествуваат сите 7 градинки од голема и средна група. Учествуваат околу 60 ученици, секоја градинка по 10 надпреварувачи, во 4 подвижни игри со провлекување, скокање, влечење, значи игри што се достапни и за нивната возраст. Секако игра не е игра ако нема победник. На крајот победникот ќе добие диплома. Секој постигнат резултат од одиграните игри се запишуваше на табла. Освен за победниците, градинката додели пехари и благодарници за сите учесници. Во градинката Мајски цвет направена е и сензорна соба. Натре во нашата градинка во просторот направивме една сензорна соба која е во склоп со новата програма што се предвидува да се предвиди во градинките од Министерството за труд и социјална политика. Натре се со многу малку средства направивме една игра во која децата во затворени простори ке скокат, ке се радуваат, ке се забавуваат во текот на времето поминато во градинката. Одбележувањето на својот патрон ќе го продолжат и во наредните 2 дена, кога утре ќе се одржи спортски надпревар помеѓу дечињата, кои што помош ќе добијат од своите татковци, а во среда ќе се одржи завршната приредба. Hey, something you can.